Ова се регионалните вести. Сладни пијалоци и движење под сенка, вака тетовци се справуваат со високите температури на воздухот. Лекарите препорачуваат да не се излегува од дома во најтоплиот дел од денот. Во Македонија веќе втор ден се мерат температури на воздухот до 40 степени. Во Тетово денес беа измерени 32 степени Целзиусови. Со ладни пијалоци и движење под сенка, вака тетовци се справуваат со топлотниот бран. Иде, мама, само кратко време. Се мора да јате, така иначе седиме под сенка. Ние толку гласове, добре, и едно, вечерама, те проаѓа. Па, доста жешко е, многу жешко е. Еве, капа сум взела и ноќари имам воде, и така. Освен на болните, многу топлото време им предизвикува здравствени потешкоти и на здравите лица. Во службата за итна медицинска помош во Тетово регистрираат поголем број на мозочни удари, крварења во мозокот, но и вообичаени проблеми кај граѓаните како низок крвен притисок и омалаксаност. Вкупно бројот, вкупен број не е мислим драстично зголемен, но имаме еден флукс на пациенти пред и после вечерта, така да ни доаѓаат пациенти пред јадење и после јадење. Но има и повици кои што се, значи, во тек на денот, многу, значи, повици, отприлика од 15 до 20-25, повиците што се преку ден, значи, се од пациенти кои што се, као прв ред, кронични болесници, од, значи, од нервниот систем, од кардиоваскуларен систем, од пулмоналниот систем, значи, пациенти што имаат, значи, болеста која што го лечат и дали заради терапија, заради некои други причини, кај нив, значи, е настаната таа примарна болест. А што се однесува до сега и другите пациенти кои што нема никаква диагноза, има и такви пациенти млади што исто барат, дали се колабирани, малаксани, по некои фирми паѓаат и така натаму. Претежно се работи за пациенти кои што, значи, дали се екзацербира болеста или па со хипотензија, значи со намален крвен притисок. Во последните денови имаме случаеви што се навистина алармантни, млади пациенти од плика 52-55 години кои што имале и крварење на мозокот, има пациенти кои што имале и инфаркт на мозокот, што се хоспитализирани во нервна клиника при клиничкиот центар, но има и пациенти кои што се претежно со диабетес мелитус тип 2 и тие така да имат заради дехидратација е влошена ова примарната болест и тие барат дали како повик или се јавуваат кај нашата служба. Лекарите препорачуваат да не се излегува од дома кога најтопло, да се пијат многу течности и да се носи светла и лесна облека. Старите лица и оние со хронични заболувања редовно да ја земаат пропишаната терапија и строго да се придржуваат кон советите на лекарите. Има претежно, значи, голем број на пациенти кои што имаат обврски преку ден да работат, тие треба, значи, да внимаваат, бидејќи ако е за нив е пред се, значи, здравието, треба да внимаваат, значи, да консумираат што поголема концентрација на вода, да се заштитени на сонце, да имаат, ако не светла облека, мислим по светла и по тенка облека, нормално адаптабилна на ваквите време, и ако евентуално земат и некои лекарства, да внимават со тие лекарства. Иначе би рекол и пациенти кои што немаат никаква болест, да знаат, значи, граѓаните, дека и тие се изложени на опасност, бидејќи ако престојат едно поголемо време во овие сончеви зраци, дека е многу ризично. Според Управата за хидрометеоролошки работи, бидејќи денес попладне во Македонија настапи преодно на облачување со локален повремено пороен дошт и грмежи, утре ќе дојде до спуштање на дневните температури од 3 до 4 степени, ќе дува и умерен до повремено засилен ветер. Од сабота повторно ќе биде стабилно и потопло. Вредноста на УВ индексот за време на викендот ќе биде 8. Рем Шопинг Центар започна со продажба на станови и апартмани изградени по најновите светски стандарди. Становите се со површина од 48 до 159 метри квадратни. Секој стан има паркинг, мониторинг, видеофон, алармен систем и лифт. Становите и апартманите се со наши цени. Еден квадратен метар од 750 до 800 евра, со можност на купување преку комерцијални банки, како и со готовинско плаќање со екстра услови. Приклучете се на семејството на Рем Шопинг Центар.
Јавните чишми и фонтани низ градските средини се одличен спас од горештините, советуваат здравствените работници. За жал во Тетово ваквите системи за разладување и пиење се помалку ги има. Повеќе јавни чешми за разладување, фонтани и зеленило за спас од горештините во градот бараат Тетовци. Велат дека пред десетина години постоиле повеќе градски чешми, а тие имале можност да се разладуваат и покрај фонтаната на градскиот плоштад, која сега веќе не постои. Единствено по булеварот и Линденска постоја три јавни чешми. По другите главни споредни улици, ретко каде може да се забележи, реагираат граѓаните. А дали сме дека доволно има низ зеленило, чешми, јавни фонтани за разладување? Пасија. Не се го давал на човека мера, ама горе доле пак ги има до нивека. И фала им на тие собственици што направили тие чешме, што ги поставиле, што ви кажете човеку да се разлади малко. Корисно е. Дека не може секој да ќемо да седне па да наручам или пијалак па да плати, вака тоа да е бесплатно, ем, ќе се разлади, ќе се измие, тоа ти. Мислам дека маца се застанува во поглед на она што е спроведено во Скопје, да речеме. Значи, бесплатни минерални води, значи во топлите горештини, тоа поделба на луѓе постари, нели? Во тој шпиц што е потопло, да речеме, од 13 до 15 часот и така. Би требало да има. На тие, мислим, раскрасни места кои се тие работи. Потребни, мегу јасно, пособито за ова временски период, температурите са, се знае како се. Секој кој ќе поја и постар човек, мало ќе се замија, другоја се освети, другот добија освежија. Специјалистот по хигиени и здравствена екологија доктор Џавид Фезули вели дека фонтаните и јавните чешми за пиење и разладување се од голема важност за градот, кои ја подобруваат микроклимата за време на големите горештини. Многу од дамнина луѓето го знаеле благодетот од големи водоскоци, шадарвани, кои што имаат за цел не само разладување, него сосем ја подобруваат таа микроклима во населените места. Меѓутоа, за жал, во Тетово ние немаме такви разладни јавни, да ги наречам, уреди. Имаше своевремено еден на плоштад, имаме за жал фонтана која сега ја нема. Има мали некакви мали фонтанчиња или чешмичиња кои ги прават поединци, но би требало градот да изобилува што повеќе со јавни чешми, чија вода ќе биде од јавниот градски водовод, следена здравствено исправна да биде, како луѓето би можеле повеќе да се разладуваат во вакви жештини, затоа што посебно во Тетово урбанизмот никогаш не размислувал за превентива на здравјето на луѓето, каде што спаѓа зеленилото, зелените појаси, разладните вакви фонтани и така натаму. Со зголемување на штетните честици во воздухот, кои што ги имаме од издувните гасови, се влошуват и состојбата во ваквите топли денови. Собраќените возила не се ни контролирани со нивните издувни гасови, за да можат оние кои што не одговараат на нормативите на здравствени пропишани да можат со страна од собраќај, така да имаме во моментов еден голем, да наречам, голема опасност од ваквиот собраќај. Викендов што следи, метеоролозите исто така најавуваат топло време во Тетовскиот регион, со температури до 33 степени Целзиусови. Социјално загрозените семејства во Гостивар утре вечер ќе се соберат на заедничка ифтарска вечера. Активност е организира Гостиварскиот Црвен крст. Црвениот крст од Гостивар во месецот на постот за муслиманските верници ќе организира вечера за социјално загрозени семејства. Како што информира од клубот на млади, вечерата е планирана за утре петок во угостителскиот објект Вита Аби, во малиот парк до општинската зграда. На ифтарот се добредојдени сите семејства кои се корисници на социјална помош. Оваа активност во месецот Рамазан ја спроведуваме во соработка со ресторанот Вита Аби, велат од Црвениот крст и упатуваат повик до социјално загрозените граѓани да присуствуваат на вечерата. Волонтерите на Обштинската организација на Црвениот крст и претходните години организираа вечера за ранливите категории семејства.
Рамазанскиот пост за муслиманските верници започна на 18 јуни. По завршување на месецот Рамазан доаѓа празникот Байрам, кој оваа година се паѓа на 17 јули, следниот петок. Денот е прогласен за неработен за сите граѓани на Македонија. Со фонд од 15.000 наслови и 60.000 копии на книги, библиотеката Макс Вандерштул е многу важен дел од Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово. Како необходно и корисно место кое го посетува секој студент за време на своите студии е секако библиотеката. Во служба на образовните и истражувачките цели на Универзитетот на Југоисточна Европа функционира библиотеката Макс Вандерштул. Наменета само за студентите и професорите на Универзитетот со главна цел да се обезбеди литература и други материјали од областта на социјалните, културните и на комуникацијските науки. Ексклузивно кон потребите на студентите, таа научна литература е основа и до сега имаме околу 14 до 15 илјади наслови, тие се наслови, а имаме околу 60 илјади копии, односно екземплари на книгите. Областите кои се највеќе присутни се овие обществени науки. Ние имаме 6 факултета и во главном тие факултети по нивни барања нарачуваме литература и во главном се обществени науки, вклучувајќи ги и јазичниот центар, каде што англискиот и германскиот се студираат, всушност македонскиот и албанскиот. И овие науки од типот на бизнес менеджмент, право, социолошки и политички науки и имаме еден факултет кој е компјутерски науки кој во главном е ориентиран кон овие технички и технолошки науки и тука е динамиката многу јака затоа што технологијата многу брзо се развива, така да фондот треба целосно да се обновува секој семестар, секоја година, затоа што новитетите се такви и во програмите и силабусите тоа се воведува. Уствари тој и ни троши највеќе пари од фондот, затоа што тие книги се во главно во англиски јазик и се купуваат од Амазон, али мораме да ги имаме. Во главно сите студенти се корисници на библиотеката. Интересот е перманентен. Раководителот на библиотеката, професор Алајдин Демири, вели дека библиотеката во принцип е најживиот дел во универзитетот, зашто тука секогаш има движење, особено во испитните сесии, кога имаат најмногу потреба од литература. Тој додава дека во оваа библиотека функционираат три сектори, кои се многу важни како за студентите, така и за професорите. Првиот е Обединетите нации, се што се печати и дистрибуира од Обединетите нации, нас не се испраќа и ние ни вличуваме како научни документи, како документи за студии и тоа е едното чаше. Второто чаше е EU Info, односно сите печатени работи од Европската Унија, баш како од она што ние имаме потреба и ги купуваме, за потребите на библиотеката, за потребите на факултетите од право, политички науки, социолошки истражувања и така натаму. И трет сектор кој е важен е Светската банка и тие имаат, кај нас устари ние имаме едно чоше, каде што сите нивни печатени и датабазни работи ги имаме и располагаме. Сега, она што тие ни го доставуваат во принцип е повеќе маркетиншки тип, кои треба само да укажат, ориентираат во вид на флаери, на публикации, на реклами, а подоста ние за потребите селективно купуваме она што имаме потреба за нашите научни работи. Нормално тоа се прави во договор со професорите, со факултетите, со деканатите, кои на кои работи им даваме предност, кои можат и да чекаат. Овие сектори активно ги користат професорите за научните трудови и студентите за подготовките на испитите. Колку се искористени овие три сектори?
доста активно, зашто секторот на Светска банка е многу активен за студиите на бизнес администрација. Тука ги има сите податоци, сите печатени работи и линковни работи, затоа што имаме и датабаза, каде што може да се софа, да се влезе, да се студира се она што е врзано за Светска банка и начинот на работење, со оглед дека има такви испити во овој факултет, релативно добро се искористени. Додека за Европската Унија, она повеќе станува мултидисциплинарна овде, за, кај нашиот университет, за тоа што има факултети кои на директен или индиректен начин се повезани со овие процеси. Таков е факултетот на политички науки, правниот, факултетот за бизнес администрација и така натаму, така да тоа дава една целина која е поинтересна и поатрактивна и повеќе има потреби. Додека секторот на Обединетите нации е мало понаучен, затоа што тие повеќе ни нодат документи од нивните седници, документи кои се на краткорочен и долгорочен план, така да тие работи ние ги чуваме и се користат ексклузивно на барање на професори кои се од таа научна област и кои се занимаваат со таа истражување. Студентите имаат пристап не само до фондот на книгите, туку преку компјутерите и на интернет. Библиотеката е отворена преку целата недела. Мала пауза во работењето колективот ќе направи во текот на летото, во време трајање од еден месец, почнувајќи од 15 јули. Во сабота на 12 јули на празникот на светите славни и сефални апостоли Петар и Павле, ќе се свети црквата Свети Георги во населеното место Шимшово. Ќе се осветува главната црква во тетовското село Шимшово, Свети Георги. Чинот на осветување е закажан за на 12 јули на празникот на светите главни и сефални апостоли Петар и Павле, ден кој припаѓа на највозвишените празници од Евангелието. Осветувањето ќе го изврши неговото високо преосвештенство митрополитот тетовско-гостиварски господин Јосиф во сослужение на свештеници од тетовското архиерејско наместништво. По тој повод се покануваат сите благочестиви христијани да присуствуваат на овој голем настан за жителите на Шемшово. Утрената литургија ќе започне во 7 часот, за да час подоцна се очекува да пристигне митрополитот тетовско-гостиварски господин Јосиф, пошто ќе следува неговото облекување во архиерејска одежда, а веднаш потоа ќе започне и чинот на осветувањето. По него ќе биде одслужена света архиерејска златоустова литургија, потоа ќе биде благословен и кумскиот колач. Во 11 часот организиран е свечен ручек во црковната трпезарија. Црквата Свети Георги во Тетовско Шемшово изградена во 1913 година на темели на стара црква. Разговорите меѓу политичките лидери се во критична фаза. Европската Унија очекува од сите нив да се однесуваат одговорно и конструктивно и да работат итно и со добра волја врз решавање на едно исклучително прашање и со оглед на големите предизвици со кои се соочува земјата нема време за губење. Ова е официјалниот став од кабинетот на еврокомесарот Јоханес Хан, кој ја најавува неговата посета на Скопје во првата половина на следната недела. Хан подсетува дека четворицата лидери подпишаа договор на 2 јуни, а го потврдија и на 19 јуни како основа за компромис. Лидерите мора да ги спроведат обврските на кои се обврзале и интересот на земјата мора да дојде во прв план, соопштуваат од кабинетот на Јоханес Хан. Натаму се наведува дека компромисот е суштински елемент во една демократија, а политичката енергија треба да биде не врз партиските интереси, туку врз реформите, како што е наведено во препораките на комисијата. Thank you.
Поранешниот лидер на српските паравоени сили Драган Василковиќ, познат како капетан Драган, пристигна во Хрватска за да се соочи со воени злосторства. Тој во Хрватска беше екстрадиран од Австралија, каде што живеел во изминатите години. Хрватска побара негова екстрадиција уште во 2005 година. Се очекува тој да биде предаден на обвинителството во Сплит. Василковиќ, кој е роден во Белград и има австралиско државјанство, ги отфрла сите обвиненија, кои ако се докажат може да го сместат до 20 години во затвор. Поранешниот италијански премиер Силвио Берлускони е прогласен за виновен во случајот во кој му се судеше за подметување сенатор во 2006 година, за да ја собори тогашната левоцентристичка влада, пренесуваат европските медиуми. Судот во Неапол го осудил Берлускони на затворска казна од 3 години и забрана за вршење на јавна функција во наредните 5 години. Берлускони, кој 4 пати беше начело на италијанската влада, ги отфрлил сите обвинувања. Сепак, според медиумите, тој најверојатно нема да ја издржува казната поради законските измени кои треба да стапат на сила до крајот на оваа година. Законодавците на представничкиот дом на Јужна Каролина ја одобрија мерката за отстранување на конфедеративното знаме од локацијата на капитолот на сојузната држава во главниот град Колумбија. Предлог законот мина рано утринава со 94 наспрема 20 гласови при конечното гласање. Противниците на мерката, која со големо мнозинство беше потврдена од сенатот на државата во вторникот, понудија над 60 амандмани за време на дебатата со цел да го одложат или дури да го невозможат донесување на документот. По екстремно високите температури силно невреме погоди поголем дел од Европа. Германија ја опатија силни ветрови, дошт и град, а денеска Венеција погоди торнадо. Торнадото било од категорија F2 и дека ветровите дувале со брзина од над 240 км на час, а штетата е мошне голема. На фотографиите се гледа како се искорнуваат дрвја. Најмалку 2 лица загинале, а 50-тина се повредени. Моќно торнадо беснеело во североисточна Италија на неколку километри од Венеција во близина на Јадранското море. Ненавикнати на оваа појава, италијанците се шокирани, збунети и уплашени. На видеото постирано од Карлота Менегацо се гледа торнадото како се движи низ градот, шмукувајќи се пред себе и оштетувајќи куќи и продавници. Во Германија има повеќе повредини, а штетата се проценува на повеќе милиони евра. Денеска имавме сончев, топол, летен ден со мала локална облачност. Во попладневните часови од север бевме под влијание на посвеж воздух, што донесе благ пат на температурите. Температурата денеска се движеше од 19 до 25 минималната, а од 33 до 39 степени максималната. Утре предпадне ќе преовладува облачно време со сончеви периоди и услови за локални врнежи од дошт со појава на ретки грмежи, а ќе дува и умерен до засилен северен ветер кој ќе услови опаѓање на температурата, која ќе се движи меѓу 17 и 21 минималната и 28 и 35 степени Целзиусови максималната. Тоа е се што подготвивме за овие регионални вести. Пријатно!